денеска ќе имаме гостин во студиото со кој ќе поразговараме на мошна интересна тема, мошне добар, одличен подвиг во чест на Тоше Проевски. Се работи за тиквешките точакџи, а овдека го имаме во студиото Драган Јованов, кој за прв пат ни е во утро и со кој ќе разговараме на сето она што тие го прават како точакџи, меѓутоа најголем акцент ќе дадеме на делот на тоа како тие одаваат почит за нашиот непребол, а тоа е Тоше Проевски. Господин Драган, добро утро и добре ни дојдовте утро. Добро утро, благодарам на поканата, поздрав до гледачите на КТВ телевизија. Мило ни е што имаме со кого да поразговараме на оваа тема, бидејќи веќе 8 години оваа акција се спроведува токму благодарение на вас, бидејќи вие, како што имам информација, сте еден од иницијаторите, од вас потекна идејата да се одаде почит за Тоше, почнувајќи од Нова Градишка. Да. Повака се почна некако спонтано, кога беше пред, да речеме, 2015-16 година, велосипедизмот, кога беше во експанзија во овие наши краеви, некако се договаравме да направиме некоја поголема тура, да ја дадеме некаков значај и некако логично ми се наметна идејата да биде тура во чест на Тоше Проевски. Так. Како негов голем фан, ја предложи таа турата на еден од состаноците во тиквешки точакџи и требаше нормално, малце да одлежи, да се створат услови и конечно 2018 година почнавме со турата. Така, 2018 започнавте, како беше првата година, ајде малце подетално да ни кажете колку требаше захтев, колку луѓе учествува, како се одвиваше првата, па ајде ќе одиме етапно, а во продолжение гледачите ќе имаат можност да видат делот, нели како последнава година патувавте со велосипедите. Па овака, пред се непознат терен. Се соочувавме со нешто што прв пат организираме на така големо ниво. Основно ни беше да најдеме луѓе кои се физички спремни тоа да го направат и пред се да имат слободно време за тоа. Голем проблем беше исто така и денеска останува, финансискиот дел, за тоа што ова тура побарува многу големи средства. На почетокот, почнавме тројца велосипедисти и еден шофер на возилото кој ќе ни биде техничка подршка. Првите 3 години тоа возило беше мојот автомобил и 2018 тргнавме јас, Маријан Хаджи Мустафов, Тони Стефанов како велосипедисти и Ѓорѓи Белевски ни беше возач на возилото. Што да ви кажам? Уште на почетокот, ја што викам со наежена кожа, не знаеме што да очекуваме. Меѓутоа, кога стигнавме во Нова Градишка, некако емоциите превлада, некако добивме некоја си сигурност во сето тоа и се течеше за среќа како подмачкано. Акцијата се одвива на тој начин што со автомобил, или со комбе, патуваме до Нова Градишка. Првиот ден е средба со лицата од општината, пошто во Нова Градишка не пречекуваат луѓе од општината на Нова Градишка и од велосипедскиот клуб Псуњ, кои ни се наши домаќини. Се полага цвеќе на спомен плочата на Тоше Проевски, а од пред 3 години, од кога го направија споменикот, се прави и се полага цвеќе на споменикот на Тоше Проевски. Таму во Нова Градишка имаме и споменик изграден за Тоше Проевски. Ние останавме чудо невидими, уште првата година, во каква добра состојба е спомен плочата. Спомен плочата се наоѓа во средното техничко училиште, близу до стадионот на средното техничко училиште, а на тој стадион со хеликоптер беше подигнато телото на Тоше Проевски, на тој копниот 16 октомври 2007 година. И во близина е ставена спомен плоча, како можете да видите, се види на
на видеоматеријалот кој е доставен. И ние бевме, значи, пријатно изненадени во каква добра состојба е, колку луѓето од Нова Градишка ги одржаваат тие, да речеме, и споменикот и спомен плочата, со каква љубов зборуваат за Тоше. Така, има и нели биста која е исто така направена. Споменикот од пред 3 години, значи споменикот од пред 3 години, исто тоа е во феноменална состојба, чист, одржуван и како што дознавме, општина Нова Градишка одвојувала средства од буџетот за одржување на споменикот и на спомен плочата. Секоја чест. Да. Секоја чест. После од Нова Градишка продолжувате, значи, понатаму, каде се, трасата како не води? Тоа е првиот ден. Во вториот ден што се случува? Значи, првиот ден е самиот, значи, пречек и овие работи што ви ги кажав. Вториот ден, обично тргнуваме са бајле негде 8-8:30 да може да се искористи дневната светлост, пошто турата е направена така да се тие 930 км што се од Нова Градишка до Крушево, да се извозат за 6, максимално 7 дена. Тоа бара 130, 150, некаде 170 км секојдневно возење и треба да се тргне порано за да може да се искористи дневната светлост. Па тој првиот ден, обично првата етапа е од Нова Градишка до Винковци. Тоа е некаде околу 140-145 км. На стартот кој е во центарот на Нова Градишка се собираат и велосипедистите од велосипедскиот клуб Сунј и заедно тргнуваме некаде најкасно 8:30. Значи веќе имате луѓе кои се приклучуваат од таму. Значи за среќа пред да тргнеме, значи уште првиот пат, ги исконтактирав по некои канали луѓето од Нова Градишка, добивме информации кои се одговорни таму, кој велосипедски клуб постои, успоставивме контакт, луѓето беа, значи, воодушевени од идејата и уште од првиот ден ни се дружба на тој прв ден, значи на првата тура. Ова се случува уште од самите почетоци на ова што го спроведувате од пред 8 години или сега во поново време? Од првиот ден. Браво. Ова е од првиот ден. Значи, ние пред да ја стартираме турата, успоставивме контакти со тие луѓето таму што се од велосипедскиот клуб Псунј. Ни дадоа насоки како што, се сретнавме, се запознавме, значи и од првиот ден тие се фактички членови на ова акција. Така, значи тие не ве напуштаат, веќе 8 години се заедно. Со вас со колку луѓе учествуваат тие? Па во зависност од тоа колку има слободни, ама еве да речеме оваа година мислам дека беа 5 или 6 велосипедисти. А првата година некаде околу 12 мислам дека беа. Да. Кажавте на почетокот дека првата година тиквешки точакџи веќе сте тргнале тројца и плюс 1 логистика. Да. Меѓутоа, оваа година колку души тргнавте, кои беа луѓето кои оваа година возеа за Тоше? До минатата година ние бевме, значи, кавадарци во мало. Ова година се смени малце концептот и имавме Македонија во мало. Значи, покрај мене, учество на турата зема луѓе од Скопје, од Велес и од Битола. Од Битола беше Здравко Ушковски, од Скопје Горан Богоевски, кому ова ќе му биде второ учество, и Владимир Канзуров. И од Велес Аце Темелковски и неговиот син Дарко Темелковски, кој воедно беше и логистиката, значи тој го возеше комбето. Така. Кажете ми, по патот, нели, се среќавате и со, да речеме, патеки каде што, нели, не смеете да возите со велосипеди, дали се станува збор за поголема, да речеме, траса, автопат, не знам, па други споредни патчиња. Како ја одредите трасата по која ќе возите? Ви помогна ли некој? Google. Значи водич немате, каде ви е побезбедно за возење? Уште од првата година, значи со помош на Google, ги трасирав, ги исцртав патишта по кои ќе се вози. Знаеме дека, како и кај нас и во Хрватска и во Србија, не смееме да ги користиме автопатиштата заради оптеретеност и забрани и се користат споредни патишта. Во Хрватска имавме помош, значи да не одредат, да ни покажат каде е пократко и побезбедно да се стигнува другарите од велосипедскиот клуб Сунј.
Убаво е тоа што, да речеме, попатно на некои 50 км од Псуин према Винковци е Славонски Брод. Пред, ја мислам дека 2019 година имавме некаде околу 10 велосипедисти од Славонски Брод кои дојдоа да се придружат некои 40-50 км и на тој начин и тие да одадат почит на Тоше. И тие да ги покажуваат, значи, по кој пат да се движиме. Мада, ви кажам, значи, јас имам на почеток истрасирано пат, тој и овие 8 години, тој е истиот пат што се користи за возење. Така. Би напоменал дека убаво тоа што во Хрватска, да речеме, имаме понуда да не обезбедува возило на полицијата. Ние им се заблагодаривме, рековме дека нема потреба, дека имаме наше возило и така, се нека се оди спонтано. Така. Стигнавме до вториот ден, третиот ден што се случува, од каде до каде патувате, застанувате негде, преспивате? Интересно е да го кажам ова, пошто првата година не знаеме во Винковци каде да преночуваме. Така. Не можевме да најдеме место за смештај. Во градот така случајно минува, че прашавме каде би можеле, ние бевме спремни со шатори да кампуваме. И ни покажа, ни рекла на да речеме 5-6 км од Винковци има едно место како што е кај нас Моклиште, излетничко место. Може да се постават шатори, да се кампува, дека е безбедно. Кога пристигнавме на тоа место, сретнавме човек, покасно видовме дека и фамилијата му е тука. Што да ви кажам, денеска сме најдобри пријатели. Човекот беше воодушевен. Првата година ги поставиме шаторите, од наредната година више не ни дозволуваше, спиевме кај него во куќата. Не знам, некако полно срце кога ги слушнавме и неговите проблеми, тој што се соочува, па измешани со нели приказките ни за Тоше, не знам, многу емоции и денеска сме многу добри пријатели. И секоја година веќе ви стана традиција да спиете таму кај него? Секоја година сме таму, како се зголемуваше бројот, да речеме од претпрошлата година, значи на шестата ова што е тура, заради големиот број на учесници моравме да бараме друга опција и углавном не поминуваме без да го посетиме. Тоа е значи за вториот ден. Фактички вториот. Ајде сега за третиот да видиме. Сега тргнуваме третиот. Значи третиот ден ни е етапа некои 175-180 километри од Винковци до Белград. Првите 2 години одевме преку централна Србија, Шабац, Чачак, меѓутоа тие патишта се многу оптеретени, многу небезбедни и ајде рековме малце да смениме и тргнавме значи према Белград. Интересно е тоа да се напомене дека од Белград имаме другари кои доаѓаат со воз до Шид. Пред минатата година беа 7, ова година беа 5 велосипедисти. Значи тие патуваат со воз од Белград до Шид и од Шид ни се придружуваат до Белград и наредниот ден од Белград до Јагодина. Има двајца или тројца кои се дел од екипата. Значи се чекате, значи знаете каде ќе пристигнувате и вие и се чекате на одредена дестинација. Да. Сето е значи со договор, се знае каде се чекаме, кога се тргнува, каде се паузи, колку време паузи, стигнување во Белград, каде се дочекуваме во Белград, каде е сместувањето, сето тоа е организирано претходно. Така. Возите колку што можев да забележам од снимките, па прилично брзо. Рамно е. Значи се е рамно. Па некогаш ете и самиот адреналин го прави сето тоа, мада некоја си просечна брзина со која се движиме негде околу 25 до 27 км на час. Да, некаде забележав имаше и 30 и нешто. Има и преку 40-45, мада е тоа малце небезбедно на отворен пат. Само пак среќа ќе кажам, значи ете барем до сега До сега барем сте се оди по план. Се снаоѓаме, да. Значи, денски возите, а навечер веќе сте стационирани некаде во сместувачки капацитет, каде што мора и да одмарате. Точно.
Кои ви ги обезбедува, значи, тие сместувачки капацитети? Дали се обраќате до општините каде што, еве Белград да речеме, Нова Градишка, каде што нели ви обезбедуваат или сами тоа го правите? Во Нова Градишка ни се е обезбедено од самата општина. Значи сместувањето, оброци, тој ден кога ќе стигнеме и наредниот ден појадокот се организирано од општина Нова Градишка. Исто така и во Крушево не се е обезбедено, значи сместувањето, храната е на терет на општина Крушево. Попатно сме оставени сами на себе. Значи јас обично уште во јуни месец знам каде ќе биде сместувањето, ги резервирам сместувачките капацитети и тоа е се организирано од наша страна. За жал, како што кажав уште на почетокот, не малце, него голем е проблемот околу финансиите. До сега имавме, значи, среќа да речеме 50-60% трошковите ги покриваме од помагатели, другото останува на наш терет. Па некои 50% сами си ги плаќаме, што не е никаков проблем, заради тоа што и да сме дома, секако средства се дават и за храна и други трошкови, така да тоа не е некое оптеретување. А и не е причина да се откажуват. Точно, во замена за самиот за учеството на турата, за луѓето, како го доживуваат сето тоа, емоциите, тоа е незаменливо, тоа не се плаќа со пари. Така, добро. Ајде сега да продолжиме со патувањето од Белград, каде се упатуваме? Одиме четвртиот ден. Четвртиот ден е некои 135-140 км, се патува од Белград до Јагодина. Така. Како што кажав, значи друштво до пола пат на некои 70 км од Белград до Јагодина, друштво ни прават и велосипедисти од Белград. Тие мора да се вратат, пошто нели да можат да го искористат денот да бидат дома пред да падне мракот. Во Јагодина исто така имаме од пред 4 години еден пријател кој е пасиониран и велосипедист и планинар, тој ни се придружува, ние како домаќин во Јагодина. Тој ни помогна малце да се средиме околу градот, каде, што, како, мада имавме, ви кажав, значи имаме обезбедено сместување во Јагодина. Меѓутоа, не го знаеш градот, патишта не се знаат, да не залутаме, да биде поедноставно. Тој не чека некои 40 км пред Јагодина и ни прави друштво до Јагодина. Така, значи вози заедно со вас до Јагодина и таму веќе. Ете, случајно, сопругата му е од Македонија. Македонка. И имам полумакедонска жичка и он веќе ако кажеме дека од каде ти е сопругата, од тамо ти е фамилијата, така да и некој го рачунаме како пола македонец. Иначе од Јагодина. Пасиониран велосипедист и планинар. Така, меѓутоа не продолжува со вас нели до Наредниот ден ни прави друштво некои 30-40 км према Ниш, кога се движиме, тој петиот ден фактички ќе дојде. Така, меѓутоа сепак ви помага и е домаќин, нели, додека сте во неговиот град. Да. Добро. Како видов дека на фотографии има доста, нели, сега придружени луѓе кои заеднички се дружите. Што кажуваат од страна што се придружуваат велосипедистите за подвигот, колку го познавале Тоше, колку го сакале, има ли такви дискусии помеѓу вас? Има многу тие ситуации во кои што се бевме. Еве да речам, многу ме погоди една ситуација. Уште првата година, 2018, во Сремска Митровица имавме пауза во градот на една бензинска пумпа и од карши бензинската имаше едно локално маркет продавница и доаѓа човек од кој сте, што сте, му кажуваме и го снема. Се враќа за едно 10-15 минути со 2 кеси со чоколада, со сокови, со вода. И ни кажува, вика, син му на 15 годишна возраст учествувал на некој си надпревар со песна од Тоше, надпревар во пеење. И освоил прво место со песната на Тоше и човекот беше толку среќен што не гледа, што беше среќен што слушна за оваа акција. Со самото тоа што го поврза дека и син му победил со песна од Тоше, ни беше непроценливо. На истата тура
во Чачак, исто седнавме да пиеме кафе, значи на една пауза, и девојката што не служеше, кога ги кажавме кои сме, што сме, почна да плаче. Оф, душичка. Девојка од своји 35-6 години. Така да тие емотивни средби има многу. Обично превладуваат солзите, имаше и во Белград, да речеме пред минатата година, една телевизија од Белград снимаа филм за Тоше. Ние земавме учество, значи, во тој филм. На пристигнувањето во Белград, каде што правевме едно интервју, на кејот во Белград, ни приде една жена, кога ги виде мајците што кои сме, што сме, и праша и почна да плаче. Значи, обично тие спомени за Тоше завршуваат со или почнуваат со плачење или завршуваат со плачење. Многу ми е мило што Тоше се уште многу се слуша и во Србија и во Хрватска. Многу пати ете така што правевме паузи по да се напиеме кафе. Од радиостаниците беа пуштани песни од Тоше, да, неговите песни, така да тоа ни само и даваше плюс уште поголем мотив и енергија да издржиме во тоа што го правиме. Така. Ајде сега одиме на петтиот ден. Од каде до каде и што се случуваше за време на петтиот ден? Наредниот ден ни е од Јагодина до Лесковац. Тука се околу 155 км сега. Значи, ова кажувам 150-155 од Јагодина до Лесковац. Од пред 3 години многу убаво тоа што ни се придржуваат велосипедисти од Лесковац. Тие не чекаат во Ниш и ни прават друштво до Лесковац, тоа се некои 45-50 км, и наредниот ден продолжуваат уште 40 км до одредена династија и се враќаат назад нормално. Значи, тие се некако и едни од подолгата релација, не е покрај ова што е од Винковци до Белград, од Јагодина до Лесковац, меѓутоа така не е направено да може да го потполниме и времето и да може да стигнеме по на предвидениот термин во Крушево. Па што да ви кажам, значи, тие од Јагодина до Лесковац, исто во Ниш од лани ви имаме придружба на 2-3 велосипедисти, од ова година, од наредната 2026 имаме најава на поголема група луѓе кои се велосипедисти кои се почитувачи на ликот и делото на Тоше. Пред се, значи, треба да имаш причина зашто би дошол. Не е тоа чисто само ајде да седиме и да возиме точак. Не е поентата у возењето точак. Секој кој и малце физички спремен може да го направи тоа. Треба да влези со срцето, со душата на самата тура, да ја дадеш дух на турата. Тоа е она што не дели од стандардните, да речеме, велосипедски тури. Секој може да седне да извози до Скопје и назад, што има кондиција. Ама посветеноста, зашто го прави тоа е што не е... Да, и мислам дека тоа и повеќе и ве води вас да издржите во сите оваа, пошто сепак толку километри да се извозат за толку дена, па и не е мала работа. Не е мала работа, бара физичка припрема, бара психичка припрема. Меѓутоа, ние уште од првата година рековме, кога се знае целта, кога се знае мотивот, едноставно уморот не го осеќаш. Така. Се случува ли по патот да имате некои проблеми во делот на велосипедите, па некој да не може да довози, да издржи, му треба пауза, му треба одмор? Па се има случувано да има повреди. За среќа до сега, значи, тие технички, да речеме, дупнати гуми, некои други проблеми со велосипедите имаше, ама многу малце. Значи, многу малце, дури не е ни за споменување, гума да се дупне, тоа е нормална работа. Сега пред 3 години имаше една ситуација кога на едната тура на истиот точок, на истата гума 5 пати се дупеше. Се случуваат и такви работи. Само веднаш, значи, за среќа, овие 8 години тоа се на прстите на една рака може да се избројат тие проблеми од техничка природа. Со замор не се има случувано со повреди. Значи, случајна повреда или грч да фати, ама тоа се е пролазно, да речеме, седнуваш во комбето, затоа е комбето, што не е логистиката. Меѓутоа вие не застанувате. Не. Значи вие продолжувате да возите тој што е нели што има проблем. Што има проблем, влегува во комбето, го ставате велосипедот надвор и се продолжува. Се продолжува. Додека не се осеќа, еве јас втората година се случи паднав.
Така. Паднав, еден камион ми го пресече патот, двајца ние паднавме, јас имав повреда на коленото. Не беше нешто страшно, можев одма да продолжам. Меѓутоа, првата година еден од колега го зглоба од маца во привидка, мораше една цел ден да седи во комбето. Значи, може да се случат такви работи, за среќа, до сега, значи овие 8 години беа многу малце и не беше нешто страшно да не може да се продолжи со возењето. Така, забележав дека на турава имате и еден невообичаен велосипед во легната состојба. Тоа е, значи, пријателот од Нова Градишка, Дражен, човек кој за време, значи, штета е што Југославија се раздели на тој начин, значи со војна. Човекот во војната во Хрватска има изгубено десната нога, ама е човек со големо срце, предобар човек и има желба да спортува. Тие луѓе имат таков хендикеп, постојат такви специјални велосипеди. Неговиот велосипед се движи со помош на раците, може да се види, значи, на видеата кои ги има, на сликите. На сликите може само да се види положбата. Меѓутоа на видеото може да се види на кој начин тој се движи. Пред 3 години тој, што е еден мајстор за велосипеди во Нова Градишка, му вградил и електромотор, подвижуван од акумулатор, така да сега него му е многу полесно да ги дружи велосипедисти. И еве пред некој ден извозија тура од 170 км тој. Бравс. Значи, желбата, тој хендикеп што го има со немањето на нога, желбата го спречува желбата го покрива сето тоа. Да. Браво, секоја чест. Него кога го гледам, необичаено, не сум видела до сега реално, еве да си признам таков велосипед и викам што е сега ова. Затоа и ве прашав. 2019 кога бевме, значи, таму, тој се движеше чисто механички, немаше тие, што ви кажав сега, електромотор и акумулатор. И кога почна да иде со нас, ми беше малце чудно. Меѓутоа, не знам, денеска јас викам, значи, не може да не сакаш и да немаш време. Ако имаш желба, се може. Така е, затоа сте во право. Ајде продолжуваме со патувањето, одиме на 6-тиот ден. 6-тиот ден ни е од Лесковац до Лани беше до Скопје, ова година малце сменивме до Велес, заради тоа што патувањето после од Скопје до Крушево ни е многу оптеретување, некои 170 км, каде што има многу елевација, многу искачување и пристигнувањето во Крушево ни беше многу касно. И ова година за прв пат сменивме турата. Турата е од Лесковац до Велес 190 км. Среќа е рано, така да не е некој физички проблем. Па како што кажа, значи, лесковчани не дружат до Предејане, тие се некои 35-40 км и од Предејане продолжуваме сами. Лани имавме 3 придружба, ама само во Скопје. Значи, кај нас уште во Македонија нема некои заинтересирани клубови од Куманово или клубови или... Има еве од Велес. Од Велес, да, има од Велес и ова година, значи, они не се придружија. Па јас мислам дека пред се многу голем проблем е што се движиме за време, на работни денови. И луѓето се вработени или имат други обврски. Верувам дека има доста од нив кои што би сакале да не се придружат, меѓутоа ете тие обврските не им дозволуваат. Да, тогаш ќе треба да направат барање, односно вие како организација барање до работодавците каде што работат или институциите за да бидат ослободени. Барем јас така мислам, заради тоа што сепак ова е нешто многу значајно и би требало да ги ослободат од работа. Па знаете што, не знам дали сме само ние со некои си такви размислувања дека треба да му се посвети повеќе време на Тоше. На тоа што он го остави во аманет, неговите песни, неговиот однос према животот. Има многу работи што и ден денеска може да ги учиме од него. Прашавте на почетокот некои си така, нели, ситуации со случајни минувачи на места кај што застануваме. Во една прилика, ете се дозна ситуација како Тоше имал некој концерт во Босна, во Бања Лука.
Сега не знам точно дали некој од фановите, дали родителот на детето го донесел детето за да се слика со Тоше, детето било со некои си проблеми. Тоше уплатил цело лекување за детето, некои 3.500-4.000 евро. Значи тие некои приказки сега излегуваат на видело, биле чувани заради некоја причина, заради која не знаеме и верувам дека има уште такви Сигурна сум дека има. Кои допрва че се дознаваат, само не сме сретнале прави луѓе кои тоа го знаат да не го. Да. Тоше беше човек кој многу помагаше и не сакаше многу да се фали. Да. Затоа има многу такви приказни кои се уште допрва ќе испливуваат во јавноста, а тоа може да го направат само тие на кои им било донирано и на кои Тоше им помогнал. Вака не можеме да знаеме. Да. Добро. Забележав дека имате една девојка. Која возеше со вас? Од каде е девојката? Зошто се приклучи? Девојката е од Белград. Добра. Јелена. Таа е голем фан на велосипедизмот. Па годишно минува негде околу 15.000 км со велосипед. И е другар со овие пријателите, јас што ги најдовме во Белград. Ние што се средби кои се наоѓаме преку социјалните мрежи. Па после тоа станало што више доживеал пријател со тие луѓе, она си живеела со нив и на првата прашање дали сака да дојде. Се согласила, она била одушевена. Дали патуваше до Крушево, девојката? Не, сите они имаат желба да се дојде до Крушево, меѓутоа уште не се створени тие услови. Голем проблем е логистиката. Голем проблем е логистиката и пред се нивното слободно време. За наредна година, здраве Боже, нели имаме најава двајца од групата од Белград да ни придружуваат од самиот старт, значи од Нова Градишка до Крушево. Нивен голем проблем не е возењето, проблем е како ќе се вратат од Крушево назад до Белград. Па исто со автомобил, како што вие одите до Нова Градишка. Ама тие ќе го користат нашата логистика за да дојдат до Крушево. Проблем е враќањето назад. Затоа што ако ангажираат автомобил, треба уште едно лице кој ќе го вози автомобилот и тоа се обврски за луѓе кои што можеби немаат време и малце ако се сака, се може, јас така би рекла. Тие се голем, значи желба има уште од првиот пат, уште од првата година да дојдат до Крушево. Меѓутоа, јас викам, значи уште се нема створено тие некои си да се сложат коцките, за да може и они да дојдат, ама тука се некаде пред крај коцките. Така. Добро, ајде сега стигнавте до Велес, значи тоа е 7-миот веќе ден. Да, 7-миот ден. И што се случуваше во Велес? Дали македонците ве пречекаа во Велес како што треба, ве препознаали кои сте, што сте? Овој пат, значи во Велес кога пристигнаш, малце и времето не беше како што треба. Имаше малце дожд, не беше многу јако и малце беше касно, некаде околу 17 часот од прилика беше кога е на самрак. Немавме кој да не пречека, се овие нашите, значи што се велешани. Сакам да искористам прилика да му се заблагодарам на Ацете Мелковски и неговата фамилија, пошто бевме негови гости. Значи преспавте во Велес, така? Во Велес преспавме кај Аце. Кај овој што беше значи во екипата. Ете, значи благодарност до него, до неговата фамилија кои ни беа домаќини, кои ни угостија и на тој начин ни спасија дел од трошковите. Така. Бевте кај него, а после тоа возевте, нели, за веќе 8-миот ден. 8-миот ден, вака сега ќе дојде. Значи, ние рачунаме тој првиот ден во Градишка, пошто е прием, нели, работи околу цвеќето, околу споменикот, фактички ние како прв ден го рачунаме тргнувањето од Нова Градишка. Добро, не е битно. Значи, тој ден е последниот ден, предпоследниот фактички од оваа година беше од Велес до Крушево. И испадна подобра опција неголи од Скопје до Крушево, затоа што во Крушево бевме пристигнати негде околу 16 часот, што е разумно време, уште е ден, има кој да не пречека. Штета што заради тие, пак ќе речам, обврски, никој од Велес
друг не дојде да ни прави друштво, нити кавадарчани некои дојдоа да речеме, нити па од Прилеп луѓе дојдеа да ни се придружат. Така да може тоа да го направат за да стигнете поголема екипа во Крушево. Што би било и многу добра варијанта. Имаше еден велосипедист кој од Битола дојде до Крушево и ни правеше друштво од Крушево, до Прилеп и ни правеше друштво од Прилеп до Крушево. Мислам дека треба малце да поработиме на повеќе на тоа поле, да ги известуваме велосипедските здруженија од овие градови кај што поминуваме, доколку некој има заинтересиран, значи да се придружи на екипата, тоа би било плюс тежина на овој настан, за тоа што повеќе луѓе, некако и подобро е, поубаво е да се гледа кога има повеќе велосипедисти. И на самото стигнување во Крушево, ефектот, ја мислам, и емоциите би били уште поголеми. Секој на свој начин ќе се го доживува тоа. Така да треба да се поработи на тоа да имаме поголема присутност барем во Македонија. Така. Крушево е убав град, сите го знаеме, меѓутоа мислам дека најпознат град веќе стана на Балканот па и пошироко токму поради Тоше Проевски. Да. Поради неговиот живот, неговото дело, меѓутоа и спомен куќата која ете благодарение на луѓето, благодарение на државата, предпоставувам се створи начин да се изгради тој свет дом, јас би рекла, каде што ете престојуваат останците на самиот Тоше, а и секако прилика да луѓето дојдат, го видат неговото родно место, го запознаат подобро него каков бил, што бил и се. Како беше пристигнувањето таму? Како ве пречекаа во Крушево? Овака, јас ќе се навратам малце, нели, на првата година. Првата година, не знам, беше и се уште, барем за мене, емоционално е многу јако. Полесно ми е да се вратам уште една соточак до Нова Градишка. Што да ви кажам, некако времето тамо е застанато. Имавме среќа, значи јас, Тони, Маријан и Ѓоке, да се запознаеме со родителите на Тоше уште таа првата година. Сега ми некако многу тешко, не знаеш што да кажеш. Што да кажеш на тие луѓе што изгубиле чедо. Не знам, и ден денеска, мене ми е најтешкиот дел пристигнувањето на гробот на Тоше. Кога знаеш дека треба нешто да кажеш, осеќаш потреба да кажеш нешто, ама не можеш да кажеш. Не можеш да кажеш. Зборовите застануваат во грлото. Така. Имаш многу работи кои што би сакал да ги кажеш, ама едноставно не излегуваат. Да, забележав од снимките дека нели сите сте видно вознемирени, заборавивте и на уморот, заборавивте и на се. Се прекинува, значи на сите проблеми. Плачевте сите. На сите проблеми. Емоцијата се гледа и на самите снимки кои сте можеле да ги направите. Сега ги осеќам тоа е истото што го осеќам таму. Кога се спомна се тоа, ми се враќа нели самата слика од пристигнувањето, сите пред овие години и едноставно не може како човек не можеш тоа да го туку така да речеш ете тоа е секојдневие, не е секојдневие. Така е, како ве пречека крушевчани? Знаеа ли дека ќе пристигнете таму? Првите 2 или 3 години се организиравме така да пристигнуваме заедно со маратонците кои трчат во чест на Тоше. Има многу, значи на 16-ти тоа е некој посебен ден за Крушево, каде што пречекот само треба да се доживее. Пречекот само треба да се доживее, тоа не може да се опише со зборови. Заради тоа што не можеме ние да го искористиме денот, нас не одговара толку касно возењето од пред 4 години, кога се возобнови Звездено небо, еве сега малце да се вратиме на тоа. Звездено небо е последниот концерт на Тоше што го одржа на 5 октомври 2007 година и во чест на тоа
Наредните години после неговата смрт во Скопје имаше одржувано концерти каде што учество земаа пеачи од екс-ју републиките. Така. Некој период тој концерт беше заборавен и од 2020 година, за среќа, се одржува во Крушево. Првата година беше во близина на спомен куќата, нешто во мал формат, каде што учество земаа само децата од средното музичко училиште од Крушево. Значи да ги испеат неколку песни од Тоше и како почеток да се види како би се возобновил тој концерт. За среќа, значи наредната година, 21, 22, 23, минатата година, тоа беше во подобра организација, каде што учество земаа Каролина, пеачи од Србија беа. Меѓутоа, некако, по мое видување, одзивот на луѓето е многу слаб. Не знам која е причината. Значи, имаш настан во чест на некој што е ваш граѓанин, што ве направил познати на некој начин, толку мал одзив, не знам, јас тоа мене ми е несватливо. Тоше не го да заслужува. ми кажете дека Многу од самиот град не доаѓаат Да, луѓето? по мое видување, не само по мое, него сите ние од екипата што бевме или ланската година и прекланската, тоа ни е заклучокот дека тоа ќе заслужува повеќе. Организацијски е многу добро, значи организаторот спомен куќата и општина Крушево дале максимум, виднале пеачи, музичари од Србија, од Босна, од Црна Гора, сега да не ги кажувам кои пеа, а тоа е само да дојдеш и да уживаш и да си евоцираш спомени на Тоше. Така, значи еве еден апел до сите, тоа се случува на која дата? На 5 октомври. На 5 октомври. Има многу, се извинувам што ќе ве прекинам, па јас мислам дека повеќе гости има од Кавадарци и од Прилеп и од Битола него од самото Крушево. Да, ете еден апел и до сите останати градови, сите граѓани да можат да уживаат на 5 октомври секоја година на истата дата во Крушево и да да го посетат Крушево, спомени гробот на Тоше, спомен обележјето за Тоше, да уживаат во прекрасен концерт. Прекрасен концерт. И тоа на отворено, бесплатно. Бесплатно на отворено, без никакви обврски, само значи чувствата да ги пуштиш, да уживаш во музиката, стварно преубави и песни се на Тоше, и изведувачите се познати луѓе, и на крај крајви и да не се познати, значи и самите деца да пеат. Да, значи, тие деца треба да порасат. Тежината на настанот го дава многу појака, без разлика кој да пее, дури и никој да не пее, само музиката на Тоше да се слуша. Е доволно. Сепак е доволно за да се одаде чест на еден таков великан. И сепак тој е наш македонец, и ние мора да се стремиме се што е наше македонско да го негуваме, да го чуваме. Точно. Како очите во главата. Јас така велам, затоа што ако си се сакаш себе си, ако си ја сакаш татковината, тогаш не можеш да не те сакаја и другиот. Така е. Значи, тоа е непишано правило кое секогаш важи како правило. Ајде спомнавме сега дека финансиите се проблемот секогаш, меѓутоа има и такви добротворни организации, компании кои сакаат да дадат максимум, а ова нека биде еден поттик и за оние кои се мислат дали да се вклучат во ова или пак не одлучиле да одлучат да се вклучат во сето ова, за да се направи ова нешто многу помасовно, многу поголемо, со убави обележја, со логистика од повеќе возила, со обележја на возилата, така да во секој град кога влегувате да бидете забележителни, кои сте, што сте, не да ве прашаат, туку да знаат кои сте. Кој се ви помака? Добра забелешка, значи финансиите се многу голем проблем. Изискува, како што кажав, големи трошкови се, па еве некаде цирка измеѓу некои 5-6 илјади евра кошта целиот настан. Тука се значи сместувањето, не ги ставам трошковите кои што ги покрива градот Нова Градишка во Градишка и Крушевчани во Крушево. Значи тие се други. Тие 5-6 илјади евра ги покриваме од, јас што ќе кажам, не сум го измислил јас тоа, значи од општествено одговорните компании, поединци, има луѓе кои сами даваат пари нешто да се покриеме и како што кажам на почетокот некои 50
40-50% од таа сума ние сами ја покриваме. Секоја година е различно. За среќа, еве, ова година имаше малце повеќе фирми, ама со помалце пари. Не знам од кои причини фирмите, нели, буквално, еве сега да ви кажам, јас одам од врата до врата. На сите поголеми компании, сега не сакам да ги споменувам кои се, некаде имаме позитивни овие одговори, некаде не. Ние не бараме, не знам колку, јас на секое барање прашувам дали може барем 100 евра да не покријат, пошто за нас и тие пари се големи како куќа. Ова година поддршка, значи ни дадоа, како и секоја година претходно, нашата општина Кавадарци на чело со господинот Метко Јанчев, и можам да кажам, значи, да не се тие средства ние не би тргнале. Исто така, компанијата Кожувчанка, општина Крушево, спомен куќата на Тоше Проевски, ЕАМА, фирма од Штип кој се грижи за штампањето на маиците, нивна се донација, Фуксмак од Скопје, Јанаки Комерц ова година не е прв пат, значи, во ова што е како помагател. Сава осигурување се грижа, значи, за осигурувањето кое мора да го име попат, пошто сме изложени, значи, на голем ризик, пошто има многу собраќај. Сега нека ми простат некои ако не ги спомнам. Така и многу други. Општина, ќе кажам, општината Нова Градишка, велосипедскиот клуб Цуњ од Нова Градишка и така. Лани имавме голема донација од фирмата кај што работи овој што е една од учесниците од Белград. Така значи, да се снаоѓаме од различни места, меѓутоа сепак пак ќе кажам дека нашите фирми тука треба да земат поголем акцент и да помогнат, затоа што сепак ова потекнува како идеја од тиквешките точарџи. И тоа не е за потценување, треба тука да се покажат и кавадарчани и целиот тиквешки регион за овој ваш подвиг кој не е мала работа. Значи, опфативме се, само би сакал да кажам, значи, пријателствата до што водат 2018 или 2019 група од Нова Градишка од велосипедистите ни беа гости на нашиот настан Алшар. Значи, дојдеа 8 или 9 велосипедисти, така да ете тоа случајното познанство доведува до некои си трајни пријателства, да, и размена на настани, енергија, поддршка едни со други. И на тој начин се шири пријателството. Ете, имаме понуда од градоначалникот на Нова Градишка до нашиот градоначалник да некој збртимување да има на општините. Така да сето е тоа нечин во некои си фази. Мало дете кога проводува, па треба малце, нели, време да помине. Така, јас сум сигурна дека ова сето за неколку години ќе прерасне во многу голем настан кој ќе биде забележан и како не само од нас, пошто вие, нели, како медиум, вие, нели, потекнувате од Кавадарци и самата иницијатива, туку дека како се движите низ нели сите тие градови, дека ќе биде забележано и од медиуми и од пошироката јавност. Тука некаде јас ќе ви се заблагодарам што одвоивте време и што бевте дел од утро и што еве исцрпно раскажавме што се случува на оваа тура од Срце за Тоше, каде што тиквешите точарџи возат во негова чест. Ми беше гордост, ми беше чест, уште еднаш благодарам за поканата, со големо задоволство, значи секогаш на ваша покана би учествувал да размениме уште некои случаи, што пошто сето не можев ни да го кажам и во моментот како ми текнува работи, така ги презентирав тука на гледачите. Се надевам дека ќе потрае ова тура, тоа не е и намерата, тоа не е и голема желба и мислам дека одиме во вистински правец и дека ова ќе земе поголем замав, како што рековте, да ме препознаваат, а не да не прашуваат. Тоа е многу голема разлика. Ви благодарам многу за поканата.